Законите од овој така наречен пети сет на економски мерки не се блокирани од СДС, од ВМРО да помане, тие се блокирани од СДСМ и од ДУИ. Доколку им беше на вистина грижа на град за граѓаните, немаше да го одбијат овој наш предлог експресно за да се донесат овие закони. Тие го користат овој пакет закони, бидејќи знаат дека немаат кворум, нешто што е нивна обврска, туку сакаат да искористат позицијата, опозицијата да им обезбеди кворум и на утрешната закажана седница да протуркаат штетни закони за кои треба да се дебатира, бидејќи сметаме дека на вистина овие закони треба да ги видат граѓаните со нивната штетност.